Почитувани, добрата инфраструктура е основа за забрзан економски развој на општината, придонесува за непречена комуникација на граѓаните, а со тоа и полесно остварување на секојдневните обврски. Вложувањето во изградба и одржување на патната инфраструктура е наша долгорочна стратегија. Поради тоа, вашата поддршка за кандидатот господинот Ратко Димитровски и листата на советници предводена од ВМРО-ДПМНЕ ќе допринесе Кочани да има локална власт која се обврзува да го заврши ветеното. Како носител на советничката листа, предводена од ВМРО-ДПМНЕ за Кочани, денеска сум овде со цел да го промовирам проектот Асфалтирање улици во Кочанско и да ги уверам жителите на улица Крум Вранински дека се приоритет за советниците предводени од ВМРО-ДПМНЕ. Тоа може да се подкрепи со веќе распишаната јавна набавка за избор на изведувач на работите за улицата Крум Вранински, чие отварање е на 16 април оваа година. Доколку ја добиеме вашата поддршка на 24 март, улицата Крум Вранински не само што ќе добие нов асфалт, туку и нова канализациона мрежа за одвојување на фекалната од атмосферската вода и ќе добие потпорни ѕидови. Ова не се предизборни ветувања, ова се реални проекти кои се зацртани и ќе бидат реализирани од градоначалникот Димитровски и советот предводен од ВМРО-ДПМНЕ. Ќе им порачам на нашите политички опоненти дека ниту една улица не е заборавена, нема ниту еден проблем кој е заборавен и кој е изоставен и не е вклучен во програмата на ВМРО-ДПМНЕ. И ниту еден од нашите програми кои се вклучени во програмата не е на брзина. На брзина е само вашиот препис или, како што вие го нарекувате, вашата изборна програма. Македонија се сака со дела. Ви благодарам.